претседателке, како што кажав и вчера, ќе кажам и денес и на колегата ќе му изнесам за општина Чашка во јавниот повик 2025 година се префрлени вкупно 86 милиони денари за изградба на повеќе проекти. Поточно, во првиот јавен повик, спортска сала во село Горно Јаболчиште, 20 милиони денари. Во вториот јавен повик, дом на култура во населба Чашка, изградба на детска градинка во село Мелница, реконструкција на околу 2 километри од патот кон село Попрадиште, реконструкција на 1,8 километар на патот кон Ораовдол, што го барате во овој амандман, и реконструкција на 560 метри на улица 8 септември во општина Чашка. Ќе има јавен повик и во 2027, како што кажав вчера, градоначалникот нека ги спреми повеќе проекти, нека аплицира. Иначе овие три патишта до овие три села води еден пат, па се разграничува и лево, десно и напред продолжуваат до трите села. Едниот од нив, Ораовдол, веќе се реализира, фалат уште Мокрени и Габровник. Ви благодарам.